Во изминатиот период масовни манифестации се организирани од невладини организации или граѓански здруженија со општински пари, пари од граѓаните и пари од спонзори. Ваков е примерот и во Штип со здруженијата Макфест, здружение за организирање масовен дочек на Нова година, но и најкарактеристичен е примерот со граѓанското здружение Пастрамалијада 2013-та, посочија на денешната пресконференција пред медиумите од Општинската организација на СДСМ. Во 2014 година полицијата поднесе кривична пријава против претседателот на ова здружение под сомнение за проневера на 2 718 805 денари, пари од Пастрамалијадата. Илчо Захариев, кој претходно соопштуваше за успешноста на настанот, е организатор на истиот, експресно се огради и вели: „Држете го крадецот.“ Индикативно е тоа што ова здружение е формирано неколку дена пред одржување на настанот, а му се доверува една ваква обемна организација. Нема никаков документ врз основа на кој се избира баш ова здружение, нема меморандум за соработка, ниту пак извештајот за потрошените пари кои општината ги издвојува од буџетот. Во октомври 2014-та со одлука на Советот 12 пати се зголемува износот и наместо 300.000 сумата се зголемува на 3 500 000 денари и само 20 дена подоцна полицијата поднесува кривична пријава за проневерени 2 700 000 денари. Казанџиска го поставува прашањето: каде се потрошени парите, што е со парите од спонзорите? Општината од поставените штандови наплаќа комунални такси, а здружението од поставените 15 штанда од угостители наплаќа по 15.000 денари. Тоа се дополнителни 12.500 евра и со проста математика излегува дека се свртени некаде околу 100.000 евра. Според зборовите на организаторот, пејачите се исплатени од спонзори. Тогаш се поставува прашањето каде се парите. Илчо Захариев заборави да одговори колку заработи општината, колку заработи здружението, каде завршија парите на граѓаните. Од Општинската организација на СДСМ посочуваат дека со масовните манифестации се злоупотребени млади луѓе и истите се инволвирани во криминал. Потсетуваат дека нема извештај за потрошени пари, ниту одлука на Совет, ниту пак објаснување со кои угостители се координирани за трошење на народни пари.